Здраво, драги гледачи, добредојавте во новата емисија Супер Звезда. Дечиња, како сте? Добри! Ќе направиме ли многу интересна емисија денес? Да! Со оглед на тоа што децата уште од мали нозе се интересираат многу за авионите и авионскиот сообраќај, денеска дојдовме токму на ова место кој што има задача да ги наведува авионите над македонското небо. Дами и господа, денеска ќе бидеме гости во МНАВ или Македонска навигација, така да доколку сте подготвени дечки, јас предлагам веднаш да влеземе и да видиме што се случува внатре. Може? Да! Ајде, 3-4, тргнуваме, доаѓете по нас, драги гледачи. Ајде! Почитувани гледачи, како што кажавме во најавата, еве не денеска во контролата за летање, поточно во институцијата која носи наслов МНАВ или Македонска навигација. Дечки, како ви овде? Убаво, интересно. Дозволете, дами и господа, да го представам нашиот домаќин, нашиот прв гостин во оваа емисија, Јасмина Гоцевска. Јасмина, добро ни дојдовте, како сте? Добри сме, вие како сте кај нас? Супер, еве, толку расположени, весели, ведри, спремни дечки да поставуваме прашања. Јасмина, подготвени да одговарате? Да. Дечињата од мали се одушевуваат на авиони, на се што лета, но многу сакаат летало и јас сум еден од тие љубители, така да се воодушевуваме и на вашата работа, нели? Тие не можат да летаат доколку некоја земја не ги контролира, нели? Апсолутно. Да им кажува каде да одат, што да прават. Така, се разбира дека постои нашата институција како таква, токму за да се грижи патниците и воздухопловите да бидат во секое време згрижени од страна на контролорите на летање, професија за која не многу се зборува, ретко кој знае и така натака, меѓутоа пред се треба да бидете сигурни дека кога летате, некој од земја ве чува. Така се наоѓате во добри раце. Ајде да видам, подготвени се прашањата? Ајде, кој прв ќе постои прашање? Еве, оваа прекрасна малечка принцеза Злато, кој е твоето прашање? Здраво, јас сум Катја, сакам да прашам зашто постои ваква институција. Така, делумно одговоривме, но делумно не. Зошто постои вашата институција? Па преди се Македонска навигација, значи постои многу одамна како дел од еден систем за контрола на летање, каде што мора да се вработените, значи да се грижат за преди се безбедноста на воздухопловите, значи ги регулираме и ги контролираме воздухопловите да поминат безбедно, значи и најефикасно преку нашата територија на небото. Самите пилоти не можат тоа да го сторат на своја рака? Не, затоа што во Европа, и секаде во светот регулирано е протокот на воздушниот сообраќај. Значи не би можел секој кога сака, каде сака и како сака да си се качи горе на небото и да лета. Значи постојат одредени правила, прописи, однапред спремни процедури кои што ние сме должни да ги спроведуваме, се разбило пилотите да ги слушаат. Значи, кога возиме со кола, патот може да го видиме, но кога се лета со авион, патот не се гледа. Вие сте тие што им кажувате каде да летаат авиони? Така, да. Да речеме, многу сликовито го објаснивте тоа. Токму истото парче земја што го имаме ние на земјата, Република Македонија, пресликано имаме такво парче земја горе на небото, кое што е вкрстено со рути, коридори, кои што пилотите, односно воздухопловите, точно ги познаваат и однапред определени рути кои што мора да ги следат. Благодарам. Ајде сега одиме со следното прашање, кој ќе постави прашање? Ова прекрасна девојка. Злато, кој е твоето прашање? Здраво, јас сум Калина и сакам да знам што е работата на контролорите на летање. Ќе ни кажете ли, Јасмина, со оглед дека вие сте по професија контролор на летање и работите во обласната сала, така? Така, да. Ни кажете ли што е вашата работа? Преди се да кажам дека контролорите на летање можат да бидат контролори на летање, значи во областна сала, каде што ги регулираат и ги контролираат воздухопловите кои што прелетуваат над Македонија, додека пак контролорите, нашите колеги што работат на кула, се оние кои што ги полетуваат и слетуваат. Тоа се различни сегменти од патот на еден воздухоплов, да речеме. Значи, во кулата го презема делот на полетување и слетување, го предава на областната контрола на летање, каде што ние го спроведуваме безбедно и најефикасно до следната контрола на летање. Значи, еден контролор на летање токму тоа се грижи за безбедно, редовно и експедитивен проток на сообраќајот над Република Македонија.
Како тоа се случува? Му викате на авионот лево, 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 десно, десно, десно или во бројки им кажувате нешто? Па, токму наведувањето, значи на воздухопловите си е поднапред определени рути кои што доколку нема проблем, тие си ги следат рутите и си летаат со речиси минимална комуникација со контролата на летање. Меѓутоа доколку имаме проблем, односно имаме конфликт, така наречен меѓу два воздухоплови, ние сме тие должните кои што треба да го свртиме авионот, да му смениме висина за да нели избегнеме конфликтот на најбезбеден и наједноставен начин и за контролорот и за пилотот. Не може да се работи лабаво овде кај вас, нели? Никако. Имате строги правила кои мора да се почитуваат за разлика од некои други работи кај што некој може и да излезе да такне и да касне и да јаде и да се врати да се одмори. Вие се знае кога се работи, кога што се работи, кога се одмара. Така вашата работа е стриктно и строго однапред определена. Така. Да, ние работиме во смени, затоа што се разбира воздухопловите летаат 24 часа на ден, сите денови во годината, затоа и нашата работа е наједноставно е организирана во смени, како тим во кој што имаме областни контролори на летање, контролори на кула, имаме шеф на смена, имаме инструктор во таа смена и во зависност од колку сообраќај има, така имаме отвореност, односно затвореност на одредени сектори. Значи, вие работите 24 часа, едноставно не може да му кажете на некој авион да почека дека колегата не е доен на работа, некој е во ВЦ. Не се ни случува, не се ни очекува такво нешто, значи постојано. Х24. Апсолутно супер. Одиме понатаму. Ајде, третото прашање кој ќе го постави Злато? Повели кој е твоето прашање? Здраво, јас сум Милина, сакам да прашам како се станува контролор на летање. Ти благодарам, Злато. Убаво прашање. Јасмина, како се станува контролор на летање? Станува контролор на летање се станува по завршување на средно образование. Значи имаш право доколку има објавен конкурс да аплицираш за контролор на летање. Влезните тестови се состојат во одредени вештини да се проверат доколку ги поседува лицето што аплицира значи за контролор на летање, преди се снаоѓање во просторот, одлично зборување и пишување на англискиот јазик, исто многу важен критериум е здравствената состојба на кандидатот, во смисол што треба да биде фит, значи и ментално и физички спремни, и потоа доколку се влезе на тие така наречени влезни тестови и критериуми, следната фаза е обука. Значи обуката е таа која што ќе го издигне лицето до контролор на летање по одредени фази на учење теоретско, практично, полагање испити и така натака, ќе се здобие контролорот на летање со лиценца. Лиценцата е таа која што е таа што го карактеризира контролорот на летање, способен за вршење на работата контрола на воздухопловите. Благодарам. Јас предлагам да направиме една кратка пауза сега, малку да одмориме ние, малку да одморат и гледачите, а веднаш потоа се враќаме овдека во програма со останатите ваши колеги. Пауза. А сега, почитувани гледачи, се уваме од областната сала. Овдека мора тивко да се разговара со оглед на тоа што во моментов се одвиваат работни активности, а веднаш до мене се наоѓа Весна Анакиева. Весна, здраво и добро ни дојде во Супер Звезда. Како сте? Благодарам, добро, вие? Добро сте? Одлични, супер, и многу ни е драго што денеска не примивте да видиме ваши специјални ексклузивни гости. Овде малкумина луѓе имале можност да дојдат и да дзирнат кај вас како се работи, нели? Така, да. Ова не е некој отворено одделение кај што кој како сака и кога сака може да влезе, напротив, ова е исклучиво и само за оние кои се вработени овде, така? Оние кои што се вработени и оние кои што претходно ќе се најават и можат да добијат дозвола за да влезат во објектов, а уште една дозвола се бара од шефот на смена за да може да влезат во областната сала. Така, значи денеска ние успеавме сите дозволи да ги добиеме и евене внатре. Весна, вие работите како контролор на летање, така? Да, поточно планер, контролор на летање, тоа е оваа позиција овдека. Во моментот вашите колешки ги гледаме, што е нивната работа? Нивната работа, значи вака поточно на десно колешката што седи на оваа позиција, на работи како радарски контролор на летање, тоа значи директно комуницира со воздухопловите, а колешката лева што седи до неа работи како планер контролор на летање, тоа значи дека комуницира со соседните држави, соседите околу Македонија и комуницираат за нивото на лет на кој што ќе влезе одреден авион,
За секој авион поточно се комуницира, еве конкретно со Солун се дава најава кога авионот со дестинација за Солун ќе слета таму на која висина, кој код за идентификација го носи тие податоци. Исто така и со Приштина комуницираме за полетувањата и слетањата за Приштина и секако и за со останатите држави околу нас комуницираме за се што има потреба, во главном за висината и точката на која што прелетува. Прекрасно, затоа и дојавме денеска овде да научиме некои нови интересни работи во врска со вашата професија. Супер звездите имаат прашања, еден по еден ќе ги поставуваме, почнуваме да прашуваме од овде. Повели Злато, кој е твоето прашање? Здраво, јас сум Симон и моето прашање е колку монитори имате тука, зашто ги користите? Ти благодарам, Злато, фала за прашањето. Весна, колку монитори имате овде и за што ги користите? Значи, како што може да видите, во обласната сала имаме 10 монитори на кои што се пренесува сликата од радарите и на кои тие ни представуваат главна алатка, да кажам, за главно средство за нашата работа, да бидејќи на тие екрани и гледаме сите воздухоплови кои што ја прелетуваат нашата држава и околните исто можеме да видиме и воздухопловите во соседните држави. Со оглед дека сега ние сме во Скопје, ги гледате на пример и тие авиони што се над Велес, над Охрид. Да, сите ги гледаме, дури ги гледаме и во Србија, во Бугарија, во Тирана, во Грција, сите ги гледаме, инаку на овие, зашто може да ќе се прашате зашто постојат волкопозиции во летниот период, тоест од април месец до октомври, имаме зголемен обем на работа и тогаш во одредени делови од денот, а можда веќе и по половина ден и повеќе, се работи на 2 сектори, а понекогаш и на 3. А тоа значи дека висински се поделуваат авионите кои например, овој сектор обично се распределува да биде ловер сектор, тоа значи долна граница на авионите, и контролорите на летање ги водат авионите на тој долен сектор, а ова е значи на апер секторот и ова е на топ апер, значи тие авиони највисоко што летат. А најлавондика тоа е апроч секторот, тоа е контролорот кој што веднаш ги превзема авионите откако ќе полетаат. Весна, следно. Во фазата на сезонови во исто така и кога се во фазата на слетување, додека дојдат во правец на пистата, ги води апроч контролорот на летање. Благодарам. Со следното прашање продолжуваме. Ти, Злато, кој е твоето прашање? Здраво, јас сум Симона и моето прашање е колку воздушни патеки имате во Македонија? Благодарам, прекрасно прашање. Колку воздушни патеки имаме во Македонија? Значи, во Македонија има многу воздушни патишта. Еве тука после тоа кога ќе разгледаме салата, може да ги разгледате. Овдека горе над работната позиција, еве каде што работат моментално, е прикажана картата на Македонија и воздушните патишта, како што гледате ги има многу. Уептен ги има како некој да си играл со ленјери со молев и да цртал линии на сите страни. Навистина, па вака кога ќе погледаме од овде ги има 10, 15, 20, многу ги има, значи Ептен апсолутно дечиња може да видите, значи ние со колите возиме по патишта доле, авионите летаат горе и затоа им се све прави линии. Гледате, секдека може да влезат и секаде може да излезат. Многу интересно. Продолжуваме понатаму. Кој ќе го постави следното прашање? Здраво, јас сум Дарко и сакам да прашам кој ги одредува воздушните патеки. Ова е навистина многу интересно прашање. Весна, кој ги одредува воздушните патеки? Значи, воздушните патишта ги одредува Агенцијата за цивилно воздухопловство во претходна координација договор со Евроконтрол. Потоа ги одредува, значи, Агенцијата за цивилно воздухопловство и потоа се публикуваат во нашата служба за картографија, која што се наоѓа исто во оваа зграда. Ете, научивме уште нешто помногу, вака, што не можевме да го научиме на училиште. Супер, прашање број 4. Кој ќе постави? Злато, кој е твоето прашање? Здраво, јас сум Максим. Сакам да ве прашам, во која висина треба да лета авионот за да го видите во радарот? Многу прашање ти благодарам, Максим, фала. Весна, на која висина треба да лета авионот за да го видите вие на радарот? Значи, авионите ги гледаме на секоја висина непосредно одма после полетувањето, па дури никои ги гледаме и додека се движат на пистата или само што ќе полетат, одма ги се идентификуваат и ги гледаме како коцкичка
така изгледа во вашите очи, да ги гледаме како коцкичка и се идентификуваат на овие монитори кои што ево дека ги гледавте, ме прашавте претходно зашто ни служат. Хеликоптерите ги гледате нив? Па да. Се што лета гледате? Па да. Сега ако некој со балон полета? Тоа не гледаме. Значи балон, параглайдер, тоа не се гледа? Не, али мора обавезно претходно да се најават и да знаеме во која област и на која висина ќе бидат. Сега знаени. Или има мали авиони, големи авиони, имате мали, големи коцкички, како? Не, исто се идентификуваат, значи малите и големите авиони, иста е таа коцкичка. До секоја коцкичка си има име на авионот? Да, значи секој авион си има име и презиме, баш така. Значи обично е името на авионот, 3 бројки или 4, некогаш е комбинација на букви и бројки и ја покажува неговата висина, зборувам за комерцијалните авиони, висината, точката излезна која што ќе го напушти нашиот воздушен простор и нивото на лет која што ќе со која што висина ќе влезе во соседната земја. Прекрасно, благодарам Весна. Ајде уште едно прашање поставиме, па да правиме малце пауза. Ела Злато, кој е твоето прашање повели Злато? Здраво, јас сум Милина и сакам да ве прашам дали можете на некој авион да му забраните да лета во нашата територија? Ти благодарам Злато. Прекрасно прашање. Може ли да му забраните на некој да прелета над нашата територија? Да, секако дека може. Имало такви случаи кога претходно обично шефот на смена кажува дека тој авион не сме да влезе во нашата држава. Ние го кажуваме тоа на претходниот сектор соседна земја, го кажуваме како информација за да не би доаѓал залудно до границата на нашата држава и да се врати назад, па така да они си решаваат што и како ќе прават понатака, меѓутоа секако дека може да се издаде решение, меѓутоа ние како контролори на летање, доколку претходно никој не ни каже дека треба тоа да го направиме. Значи ние смееме сами по своја волја да ни текне во авион и ни се допаѓа, нема да го пуштиме да прилета нашата држава. Треба да има зошто, па на некој да му се забрани нешто. Убаво, ви благодарам уште еднаш за ова прекрасно интервју. Уште за крај би сакала да ви поставам едно прашање. Убаво ли е ова што вие го работите? Да, убаво е, да. Уживате во вашата работа? Уживам, да. Колку години сте овдека на работа во оваа институција? Јас сум од мај 2001 година, значи уште малку 15 години. Се ако би можеле повторно да бирате, која работа би одбрале пак? Секако дека ова. Јас сакам работата. Ја работам со многу голема љубов. Весна, ви благодарам за вашето време, за внимание кое ни го посветивте и што ни овозможите со вас да направиме едно вакво прекрасно интервју. А ние, почитувани гледачи, продолжуваме понатаму. Се враќаме, почитувани гледачи, повторно овдека во областната сала, како што кажав, тука мора да бидеме тивки, да бидеме многу примерни, бидејќи во моментов има еден куп активности кои што се одвиваат на небото во Македонија, а веднаш покрај мене се наоѓа Александар Гаврилов. Александар, добре дојде во Супер Звезда. Благодарам, добре дојдовте и вие во областната сала на контрола на летање. Фала ви многу за вашето време, за вашето внимание и за ова што ни возможите денеска да дојдеме овдека, кај што ретко кој успеал да дојде во животот и да види како се одвиваат работите кај вас. Интересно ли е да се работи овде? Да, секако интересно. Секој ден е невообичаен и не секојдневен. Што е работата на еден контролор на летање? Па работата на еден контролор на летање е да ги води авионите што прелетуваат над Македонија. Вие сите овде како што работите мора да сте добро концентрирани, многу да сте сериозни. Така е. Секогаш нивото на концентрација е клучно за оваа работа. Така да мора да бидеме секогаш, што се вика, на врвот на концентрацијата цело време, додека работиме. Додека во други професии има простор за грешки, овдека таков простор не постои. Па да, не, овде не сме, простор за грешка не постои. Еве, дечиња, дојдовме значи денеска да видиме едно прекрасно место и да поразговараме со едни луѓе кои работат една многу интересна работа, многу благородна работа за сите оние кои што се наоѓаат на небото да можат да се чувствуваат безбедно и сигурно. Ајде да видиме кој ќе го постави сега првото прашање за батко Александар. Ева, прекрасна, згодна и малечка женска. Повели Злато, кој е твоето прашање? Здраво, јас сум Нина, сакам да прашам дали има невидливи авиони. Ти благодарам, убавице. Фала, прекрасно прашање, Александар. Точно ли е дека има невидливи авиони? Невидливи авиони нема, меѓутоа има невидливи авиони кои што може да се невидливи за радарите наши.
Значи сите авиони се гледаат, но доколку има некоја магија, некоја техника, негде нешто така, може да направи радарот да не го гледа, нели? Така се работи за техниката на изработката на авионот. Тоа станува збор за висока воена технологија која што постои, меѓутоа некаде се зажал. Сега вие тие авиони ги гледате или не ги гледате? Тие авиони не ги гледаме, Пошто се радарски не ги гледаме. Значи не невидливи. Не може да ги видиме. Ги има се гледаат, ама не се гледаат. Многу интересно е какво прашање и таков одговор одиме сега понатаму. Да видиме следното прашање го поставува кој? Овој батко, повели Злато, кој е твоето прашање? Здраво, јас сум Марко, сакам да ве прашам кои други авиони ги следите освен патничките? Прекрасно прашање, Марко. Кои други авиони освен патничките ги следите? Војните ги гледате ли? Да, се гледаат и војните авиони, доколку на нив имаат одредени уреди и средства кои што кога ќе ги вклучат се гледаат. Меѓутоа во принцип секој објект што лета над Македонија во принцип се гледа со одредена брзина и на одредена висина, кога во принцип сето тоа се гледа на радарите. Благодарам. Ајде, уште неколку прашања. Оваа девојка прекрасна и убава и насмејана. Злато, кој е твоето прашање? Здраво, јас сум Калина и сакам да знам дали додека работите во оваа сала има некои интересни случаи. Ти благодарам, Злато. Дали се случуваат необичаени работи? Има ли нешто интересно вака што се случува додека работите тука? Па додека работиме се случуваат невообичаени ситуации, меѓутоа ние сакаме тие ситуации да бидат што помалку, се разбира. Тоа е се заради безбедноста на патниците. Невообичаени ситуации се случуваат, како и во секоја работа, така и овдека. Од технички, у принцип сите тие работи што се случуваат невообичаено се од техничка природа, да речеме, од отказ на радар на еден, од отказ на радиофреквенција и такви некои слични работи. Благодарам. Ајде, уште едно прашање или две до крајот на ова наше дружење. Повели Злато, кој е твоето прашање? Здраво, јас сум Катја, сакам да ве прашам како ви најавува пилотот кој има некој проблем? Дали е ова оној фамозен израз Mayday, Mayday, дали дојдовме до таму сега? Сега дојдовме веќе до користењето на посебен јазик во работата на контролорот на летање. Така во право се, значи секогаш кога се случува некоја невообичаена ситуација во воздухот, првиот начин на кој што еден пилот може да најави или да побара помош од контролорот е со изразот пан-пан. Втората посериозна следна, да речеме, инстанца е тоа управо се Дарко, значи Mayday, Mayday, така е. Трета има ли инстанца? Трета нема. Трета нема. Снема е точката и тоа се молиме да не се случи. Не се случи така. Добро, еве научивме и јас би сакал да ви поставам прашање. Се случило ли некогаш да изгубите контакт со авионите кои што се горе над небото на Македонија? Можно е такво нешто да се случи, не се случило, да, меѓутоа тоа се случува само од технички аспект. Значи, ако е тоа некој проблем кај воздухопловот, и ако тие се, значи, редундантни, тоест дуплицирани, значи, и транспондери, и не би требало да се случуваат такви работи, такво нешто е возможно да се случи. Се случило, да, меѓутоа за многу кратко време. Јас сакам да ти поставам прашање со оглед на тоа што не гледа многу дечиња и многу родители, а можеби некој од нив ќе ги интересира во иднина да станат токму ова што го работите и вие денеска, да станат контролори на летање. Како се станува контролор на летање? Тешко ли е, лесно ли е, има ли некои посебни школи кои треба да се завршат? Во принцип не е тешко, значи сите овие луѓе овдека што работат, сите се, да речеме, нормални луѓе, не е нешто потребно посебно да бидеме вундеркинд, така, што е потребно е првенствено здравствено да бидеме способни, значи психофизички да бидеме многу здрави и стабилни личности. Потоа нивото на англиски јазик е исто така еден значен предуслов за да се стане контролор на летање и потоа следи школувањето за контрола на летање. Тоа е редоследот на нештата. Откако ќе се поминат сите овие фази? Фази ќе се поминат, може да се почне со обука за контрола на летање. Сега, кога ќе се почне со обуката за контрола на летање, тука може да не е секогаш 100% успехот на тие што започнуваат и завршуваат школа за контрола на летање. Така да има многу предуслови пред да се стигне до овде, меѓутоа ги охрабрувам сите што се волни и што сакаат да научат нешто или да почнат со вакво нешто, веднаш да го направат. Јас гледам дека функционирате вистински како една голема фамилија. Принцип да. Истина е тоа интересно и вака за разлика од некои други места, а ова тоа може од прв момент да се примети овде кај вас. Јас ти благодарам за времето и вниманието. Фала ти многу што беше дел од ова наше денешно дружење и се гледаме повторно. Да, секако. Благодарам. Продолжуваме понатаму.
А сега додека суперзвездите одмараат, веднаш до мене се наоѓа човекот кој многу добро го познавате, его Глигор Митковски. Глигор, здраво, живо и добре дојде во Суперзвезда, како си? Одлично. Добре. Многу ми е драго што имам можност со тебе да разговарам. Јас ти кажав дека сум воодушевен од она како ти истапуваш на телевизија, те знаеме од метеото на неколку телевизии до сега, но конечно успеавме да те најдеме еве овдека на твоето работно место. Каде работиш ти и како што работиш? Вака, сега се наоѓаме во одделението за метеоролошко обезбедување на воздушната пловидба, која што е во склоп, ајде на народно кажано, контролата на летање, односно на македонска навигација. Од тука доаѓаат сите метеоролошки информации, тука се врши наблюдување на метеоролошките појави, елементи и се издаваат прогнози кои што понатаму им служат дали на пилотите, дали на контролорите на летање или пак на аеродромските служби кои што се задолжени за аеродромот во случај да сликовите ако им заврне снег, односно да знаат дека ќе им заврне снег, да имаат служба која што ќе биде дежурна да ја исчисти пистата и слично. Значи, вашата работа овде, метеорологијата, од пресудно значење за воздушниот сообраќај. Па, од пресуд сите елементи во оваа куќа, да кажам, си имаат еден пресуден дел во однос на метеоролошките појави. Нашето е од пресудно значење за безбедноста на авиосообраќајот во оној дел каде што метеоролошките елементи појави влијаат на безбедноста. Ме интересира, вие можете да предвидите дека ќе дојде на пример бура? Да, тука дефинитивно предвидуваме, односно прогнозираме што ни доаѓа, како ќе влие врз воздушниот сообраќај навремено, значи ги издаваме тие прогнози, предупредувања на некој начин. Колку однапред може да се испрогнозира? Еве, вака да кажеме, ќе ги интересира нашите гледачи ова прашање, бидејќи некој пат прогнозите не излегуваат точни, но колку со сигурност однапред може вие да испрогнозирате? Добро, во едно што го гледаат луѓето на телевизија и таму се оди ден, 2, 3, 5 дена, во однос на работата која што тука се одвива, тука не интересира повеќе, да кажам, во блиска иднина кај нас е со часови. За час, 2, 3. Така што, ајде да кажеме, ако можеби најдалечна дестинација која што редовно ни доаѓаат летови, да речеме од Дубај, ако летот трае 3 до 4 часа, односно посадата ќе интересира од моментот на полетување, односно од моментот на нивното планирање на летот, да речеме ако планираат да слетаат во 12 часот, ќе се јават вечерта предходно, ќе им се каже што се очекува тука, за да знаат да го извршат потребното планирање на летот. Значи дека ние однапред самите меѓу себе колегите се брифираме што ќе се случува во наредните денови. Прогнозата која што се издава од овде, тоа е специјална прогноза со метеоролошки клуч, наречена ТАФ. Тоа е со важност од 24 часа, значи кажуваме што ќе биде во наредните 24 часа, но ТАФот се издава на секои 3 часа. Јас имам впечаток дека вие апсолутно уживате во оваа ваша работа овдека, точно ли? Да, дефинитивно. Јас од моја гледна точка, ако гледам, знам дека сите мои колеги дефинитивно уживаат, но јас сум, да речам, влюбен во воздухопловството од кога знам за себе и како велат нашите соседи од север, споити лепо и корисно, да го споиме убавото и корисното и дефинитивно сум онаму каде што се пронаоѓам. Со оглед на тоа што еве разговараме во нашата емисија и за разни професии, што би можеле вака да кажеме за вашата професија, како се станува метеоролог? Метеоролог се станува кога ќе се заврши факултет за метеорологија, односно многумина мислат дека тоа е на географија, тоа е погрешно, метеорологијата е физика. Значи метеорологија е во дел од студиите по физика, некаде во втора, односно трета година од студии се делат на некој начин метеоролозите, геофизичарите, метеоролозите посебно оние кои што се занимаваат со земјотреси, да речеме, и посебно физичарите, ние се остручуваме за метеорологија и тоа и за прогноза, и за климатологија, секоја гранка нели посебно од метеорологијата. Кој што веќе кажав пред малку, очигледно дека вие уживате, но убава ли оваа ваша работа? Што би им порачале на сите оние кои што во иднина
би сакале да тргнат по вашите чекори? Убава, дефинитивно е работата убава, само има една мала мана. Никој нема да ти запамти, односно ти запомни кога ќе ја изработиш работата како што треба, но е еден пат кога нели нешто ќе ти се измеша и токму тој ќе ти го паметат. Тоа е лошото кај метеоролозите воопшто, значи што и да работат, било каде да работат метеорологија, кога треба да дадеш прогноза, неблагодарноста е во таа насака, но шега на страна си ја сакаме да кажам струката врзана е со природата, со природните појави, така што сите оние кои што малку се да речем повеќе насочени кон природните науки, ова е дефинитивно една струка која што би им дошла добра на некој начин. Еве една убава порака сега може произлезе од овој разговор да кажеме за крај дека метеоролозите треба да ги сакаме, цениме, почитуваме и вреднуваме за сето она што ќе испадне како што они кажале, а не да им ставаме замерки за една во милион работи што нема да излезе како што треба. Јас ти благодарам многу што беше дел од ова наше дружење и посакувам повторно да имаме можност да се сретнеме и да поразговараме во некоја од наредните емисии. Ќе ми биде драго, односно ќе ни биде драго воопшто нели на службата да ве примиме повторно тука. Игор, ти благодарам и ти посакувам се најубаво во твојата работа. Благодарам и на вас се најубаво и уште долги години супер звезди. Фала, да си ми жив и здрав. Тоа беше се за денеска, почитувани гледачи. Се надевам дека уживавте исто онолку колку што уживавме и ние во ова наше денешно дружење. Дечки, како беше овде? Супер! Ова е, за среќа, само првиот дел од нашето денешно дружење во МНАФ или Македонска навигација. Во една од наредните емисии ќе се вратиме овде да ги одговориме и оние прашања кои што останаа неодговорени во оваа емисија. Така да им мафнеме нашите гледачи, да им посакаме се најубаво и се гледаме за неколку недели од сега. До тогаш, слушајте ги мама и тато, бидете добри и гледајте Супер Звезда! Чао! Пријатно до гледање! Чао! Чао!